Здраво на сите и добро ни дојдовте на нашиот YouTube канал. Денес во нашата кујна ќе правиме майонезна салата со компири, а за рецептот ни е потребно 3 варени компири, 200 грама варен грашок, 7 кисели краставички, 4 варени моркови, 400 грама майонез и сол. Предходно сварените и излупени компири ги сечиме на мали коцкички. Ги ставаме на правоаголна тепсија. Предходно сварените и излупени моркови ги сечкаме на тенки кругови. Ги додаваме во садот. Киселите краставички ги сечкаме на тенки половинки. Ги додаваме во садот. Потоа во садот го додаваме варениот грашок и посолуваме. Состојките во садот лесно ги промешуваме. Потоа во садот го додаваме и майонезот. Целата содржина во садот со лажица ја промешуваме. Подготвената салата ја оставаме 2 часа во фрижидер. Од майонезната салата ставаме во чинија. Декорираме со свежа краставица и морков. Се надеваме нашиот рецепт ви се допадна. Доколку сакате повеќе наши рецепти, претплатете се на нашата YouTube страница, лайкнете на нашите видеорецепти, коментирајте и споделете на вашите најмили. На здравие!